Добар ден на сите, почитувани медиуми. Драго ми е што после навистина напорна работа, долги преговори, долги разговори, дојде конечно времето кога овој култен објект, Универзална сала Скопје, се враќа на Скопје и се враќа на скопјани. Тука сме да најавиме дека она што беше отпочнато како процес пред повеќе месеци, кога градот Скопје одлучи да го предаде објектот на Министерството за култура, со цел да се направи комплетна реконструкција, наскоро ќе добие и конкретен епилог. Конечно, го враќаме символот на модерно Скопје, на солидарно Скопје, генерации скопјани израснале со настаните во Универзална сала и уште генерации и генерации ќе уживаат во годините кои доаѓаат во настаните кои што тука ќе се организираат. Реконструкцијата ќе се одвива во две фази и се очекува да биде завршена до 2026 година, кога објектот треба да е подготвен за настани и да ги прими своите први посетители. Според договорот, Министерството за култура, откако ќе ја финализира градбата, ќе го предаде објектот на градот Скопје со целокупната пропратна документација во однос на изведувањето. Потоа сите права и обврски кои произлегуваат од сопственоста на салата ќе бидат предадени исто така на градот Скопје. Со години во периодот на ВМРО ДПМН, Универзалната сала беше оставена на забот на времето, практично беше уништена и од внатре и од надвор. Градоначалникот на Скопје од редовите на СДСМ, Петре Шилегов, во неговиот мандат ја започна реконструкцијата, за потоа со промената на локалната власт и доаѓањето на власт на ВМРО ДПМН и нивниот градоначалник, предлог за градоначалник господја Арсовска, повторно истата беше оставена на заборавот и нејзината реконструкција беше прекината. Цела година работите стоја во место на што сите можеа да бидат сведоци овде. Владата предводена од СДСМ во мојот мандат донесе одлука за одземање на ингеренциите над Универзална сала од градот Скопје и истите ги префрли на Министерството за култура, со што Министерката за култура Костадиновска Стојчевска имаше повеќе овластувања да го потпише договорот со градот Скопје за продолжување на реконструкција на Универзална сала. И Министерката и службите во Министерството во рекорден рок ги завршија сите процедури и еве сме денес тука, на чекор од овој долгогодишен сон на скопјани. И исто така, сакам да истакнам благодарност и до Министерката, се разбира и до нејзините колеги, за вложениот труд кој што го направија во текот на изминатата година со цел овој процес на реконструкција да може повторно да отпочне, односно да продолжи. Мојата девизија, знаете, вие имате слушнато повеќе пати, а тоа е дека со напорна работа нема недостижна цел. Кога се сака, кога се има цел, кога се има план, особено кога се работи за потребите на граѓаните, се е изводливо. Така и за оваа сала СДСМ покажа слух за исполнување на желбата на граѓаните на Скопје да можат повторно да уживаат во музичките и културните настани во Универзална сала. Овој објект не е значаен само за Скопје, бидејќи тука се одвиваат и национални настани на кои што присуствуваат и ги посетуваат граѓани од целата држава. И генерално тука е суштината на нашите политики, да работиме во интерес на граѓаните, да создадеме подобри услови за живот во секоја општина. За разлика од ВМРО ДПМН кои се уште имаат други приоритети, поважни им беа спомениците, лавовите, жалните врби во Вардар, тоа им беа приоритетите и до ден денес ништо се нема променето. Ако протестираа против бетонизација, сега во општините кои ги водат се случува најголемата бетонизација во историјата на Скопје. Со нетрпение го чекаме денот кога повторно ќе се отворат вратите на Универзална сала и ќе уживаме во културно-уметничките настани во оваа сала, бидејќи граѓаните тоа навистина го заслужуваат. Сакам на крајот да им посакам успех на изведувачите, на надзорот, на сите кои што ќе бидат вклучени, на раководството се разбира на Министерството за култура на Универзална сала. Се надевам дека ќе имаат и добра соработка со градот Скопје во делот на обезбедување на сите услови за непречена работа, градба. И во 2026 се гледаме сите на првиот настан кој ќе биде тука организиран во комплетно реконструираната Универзална сала. Ви благодарам.